колешка Лукаревска, со оглед дека го препознав цитатот од економскиот аналитичар, кој што го активиравте во Министерството за финансии, па самите на Коси го избркавте после тоа, бидејќи воведе едно оданочување кое што никој жив во државава не го поддржа, па дотолку беше лошо што и министерот кој што го активираше фати усвет човекот од Министерството за финансии. Таквите економски аналитичари, ако сте сериозна власт, кој ќе го слушнете нивното мислење, имате само еден начин да постапите по тоа. Правете се спротивно. Се што ќе кажат тие луѓе, вие правете све спротивно од тоа, бидејќи јас памтам дека тој господин беше еден од главните креатори на економската понуда која што вие ја извадивте на изборите во 2016-та, која што носеше назив за живот во Македонија, пат нит живот се виде, нит економија се виде, нит финансии се виде и така натака. Ако сакаме ние да разговараме, ние можеме да разговараме по тоа што е конкретно и што е мерливо. Тој беше еден од оние првоборците да се сменат работите во 2016 година, па од тогашните 430.000 гласачи се дојде до прогресија на 150.000 гласачи, затоа што овие останатите животот им се сгорчи заради таквите економски аналитичари кои што даваа и ниет, кои што даваа памет како треба да се постапува и како треба да се води една економија во нашата држава. Од аспект на другите работи кои што ги кажавте, дека многу често сме лавирале во ставовите пред изборите и сега, мислам дека во текот на оваа богата општа расправа доведовме до голем број на аргументи преку кои што граѓаните ќе може да проценат кој тоа нуди флоскули, а кој тоа нуди конкретни проекти. Ние кажавме и за приходите и за расходите, а вие најдобро знаете дали во страницата за приходи на она анализа од буџетската парламентарна канцеларија приходите ни се реални или не. Ние вака велиме: ќе наплатиме повеќе даноци наредната година заради две основи. Прво, борба со сивата економија, второ, покачување на сите даноци, данокот на добивка и данокот на додадена вредност. Зошто? Бидејќи како што и вие кажавте, ќе ги покачиме платите, тоа ќе ја стимулира потрошувачката и по основ на зголемена потрошувачка ќе имаме повеќе приходи на данокот на додадена вредност. По втор пат во оваа расправа за комисијата која што вие ја споменувате, почитувана Лукаревска, тие комисии кои што вие ги спомнавте се спојуваат, имаат поголем број на вработени за 100% затоа што од две стана една. Нема вработување на нови луѓе, затоа е ставката поголема. А понатаму директно ќе ви одговорам. Ставките се повисоки во тие институции затоа што имаме намера да ги покачиме платите. Затоа што нашата основа на нашата економија е да им ги покачуваме платите на вработените. Ве почитувам и затоа ќе ви кажам добронамерен офсайд. Добронамерен совет. Немојте да влегувате во офсайд и да се стекне впечаток дека вие сте против зголемување на платите на вработените и во приватниот, но и во јавниот сектор. Благодарам.